Дечки, добар ден на сите. Ние сме пак тука на плоштад, нашата омилена локација за снимање. Денес одиме да ги прашаме граѓаните како реагираа на земјотресот кој што беше пред некој ден 4,7, затоа што ние од наш еден инфлуенсер имавме многу бурна реакција, многу машка реакција, она како да било Дагестан. Е, имавме многу бурна реакција на еден земјотрес. Ау, земјотрес. Ау! И одиме да прашаме дали другите граѓани вака реагираат. Ау! Што бе аукаш ти? Ау! Абе, не ми аукај. Чекај да кликнам тука. Ајде. Горила. Ау! Бокс меч сун. Ќе ни дојде полиција. Да, ќе ни дојде полиција таму и па си отидоа, гледаш. Дојдовме ние, одма си отидоа, бе. Тичу. И после да ни оценат реакцијата на Марио. Од 1 до 10. 50. До 10, бе, во ти си ми 50. Така да идеме да видиме луѓето како реагирале на земјотресот. Сите W за Биба, у чат. Како се прави? W за Биба. Ајде. Госпоѓа, извинете, може едно прашање? Сакам да ве прашам, дали го осетивте земјотресот пред неколку дена што беше? Да. И како изреагиравте вие на тој земјотрес? Па нормално, како секој еден што се плаши. За земјотресот не бев. Се потресовте малку? Се потресовме, јас стара жена, 71 година, нормално е тоа. Еве, видете. Упс. Ау. Видете реакцијата. Ау, леле, се клати уште ова. Што би рекле вие на ова? Знаеш ли? Па глуми. Глуми? Глуми. Ама прв пат у живот пошто осетил, затоа. Да, он така кажа. Е, па може, може, све бива, синке. Што он кажува дека му искрена реакцијата. Да. Чекај, од кај те знам тебе? Од YouTube. Од YouTube може да. Не, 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 не. Мајка ти? Мајка ми. Не купуваше на зеленото пазарче кај благите, не? Да, можно е, можно е. Можно е. Јас бев вчера. А, е, да, па можно. Можно е, не е битно тоа. Абе, се удар на Добро, и што мења војската? Менава све. Што е тоа све? Па све, и у борба и деле, и ваму и таму, кај треба. Какви се мажите тогаш и сега? А, сега се авантуристи, а тогаш беа под Сега се многу нежни. Под строј беа, како ќе каже мама, Може, знаеш, како прат? Мирно. Мирно и готово. Фала ви многу тогаш. Убав ден да имате. Утре доаѓаме на пазар кај вас. Ако бирум. Кај ви е тезгата? На зеленото, на патеката сум. Е, така. Е, така. Утре идеме да најдеме госпоѓата. Да ми сте здрави и живи. И вие исто така, здрави, живи. Господ да ве чува и Дај Боже, и вас исто. Ние старите да ви дадеме повеќе памет, повеќе да имате слога со родители, со фамилија. Сите W за госпоѓата. Ај направете, кажете W. Што е тоа W? Од кај да Кажете, кажете W во чат, само тоа кажете го. W во чат. Е, така, значи, ве фала многу. Ајде, поздрав. На телевизија. На се шалам, на YouTube, се шалам. Кажете ми, дали го осетивте земјотресот? Да, го осетивме. И како изреагиравте? Па искрено, јас изреагирав прилично смирено, бидејќи не знам. А ти? Да не направи ау? Не, на првиот момент мислев дека полудев, ама после ми текна земјотрес, знаеш, и после ми кажа. Ама што кажа, како изреагира, ме интересира. Само гледав наоколу што се дешава. Ние што направивме, ја и Попе. Што направивте? Како не видовте? Види што му направивме. Не гледавме лајв. Ова се вие? Да. Директ Дагестан го носиме. Надеваме, се надеваме. Оценете го Поповиќ од 1 до 10. Ајде. 50. Ајде. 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 Ја прва. Нека те прегледа убаво. Да, е. Ајде. Искрено, фармерки со тек не. Да, ама текот. Ама не, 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 мене оцени ме, мене како човек, како личност. Разбираш, тоа не гледа. Па иде со аутфитот. Ама иде, нема болја комбинација. Иде, иде. Да слушнеме? До 10 или? Од 1 до 10. Од 1 до 10. Она сакаше до 50, разбираш? 1 до 10, бе, во ти си 7,5. Не, ко сатот. Ама зашто не 8? А, ко сатот. О, не бе, ајде 8, ајде. 8. 8. Чекај, чекај. Зашто? Е, добро, кажи, зошто? Што фалат тие два? Мене ми фали комбинација со текот. Да, да не биде текот. Ама еве, рачунај, не, рачунај, нема ова, не постои. Облечен сум кој што треба, мене оценете. Кој што треба? Да. А зашто сега не е кој што треба? Ајде, ајде, кажете. Не се спремив за вас денеска, јеби. Па добро, ајде. Колку кажав? 8, 8,5. Што е тоа 1,5 што фали? Она е таа 1,5 што ти фали. Ти кажи? Јас Само на 8 ќе кажа. Да, па добро, ајде, може 8. Океј. Може 8, може 8. Ај него, ај него да го видиме. Е, тука малце. А, маицата. Ама сега маицата. Маицата. Значи него, не маицата. Ама А добре, а кажи ми, дали ја знаете Биба? Биба. Даниел Николовски. Даниел Николовски Биба? Ми звучи познато. Вие не сте по шминк. Ништо. Не многу. А него од 1 до 10 фул? Послабо, послабо, значи ако еве да кажем вие, дајде, ти сте осмица. Од горе до доле. Он колку е? Ајде 6. 6 од 10 даваме. 4 треба за висината. 4? Да, 4 за висината. Да, така. Па ете, 6. Океј, 6. 6. Hello, darkness, my old friend. Ова да си го скратим. Ова ќе го скратам. Дечки, фала многу и субскрајб да ставите. Поповиц и Јордановски. Ау, ау, леле. Она мене 6 ми даде. А, Ау. среќа не ти даде 9, зашто ќе беше 69. За земјотресот. Кажете ми, дали го осетивте земјотресот? Да. И како изреагира? Ти не го осети? Зашо? Како не го осети? 4,7 дури. Не бе, ја на автобуска, И? не ни бев во окола, бев на автобуска и седам нешто. Баш ми Тресе? Не, не, ни се затресе. Си седев, гледав рилс или нешто, не знам што правев. А ти, брат? Јас со интернетот седам, И? цимерот над мене спие, Леле. ја мислев он си го мава. Океј, реално. Треба ли војска? За сите треба. Зашо? Што мења војска? Е, па сега, многу, како да ти кажам. Ајде. Мирно. Тоа е тоа, дечки, фала ви. А, дали го осетивте земјотресот? Да. И каква беше вашата реакција? Па бурна малку, зашто јас сум со децата и тоа. И како изреагиравте? Не објасните. Вашата реакција? Како реакција? Реакција надвор се излеговме. Не викавте ау? Па, само децата си. Женските се похрабри од мажите. Женските се похрабри. Дека похрабри сме ние жените отколку мажите. Или треба да се врати војската поради вакви реакции на мажите? Па не знам како да одговарам. Дали сте за враќање на војска? Тоа. Да. Не. Зашто не? Зашто Подобро не? без? Па подобро. Значи не сте. Не сме. Океј, госпоѓа. Фала Фала ви многу. многу. Убав ден да имате. Се гледаме. Се најдобро. Чао, чао. Дали ти прво го осети земјотресот пред некој ден? Го осетив. И твојата реакција? Како Па, изреагира? Реакција ништо. Не, Како бе не знам. ништо? Како може се уплаши, ништо? Викаше ау. Не, ау. од памет малку се извадив ништо. Како викаше, брат? Ау. Дали треба војска да се врати, брат? Да. Зашто? Па за да се стави ред на држава. Ама што е? Државата. Па добро, мислам. Ма војска е само за мажи. Да, па добро. И? Па за мажи. Е, па добро, ма зошто? Причината кажи ја. Па сега немам причина, не знам. Ама мислам дека треба да се врати војска. Дали го осетивте земјотресот пред некој ден? Од тој што беше од 4,5. Да. Нимаше, јас јадам кикирики, what the hell? На YouTube? Да. No way. На мојот канал. No way. No way, yeah. Кажете ми, дали го осетивте? Не. Не го осетивте? Не, затоа што секој пат легнам у 4 на сабајле, тој ден у 9:30 Ја да ти кажам, го осетив исто како да го очекував, е. Али јас Добро, сум каква реакција Па не, имавте? јас сум навикната, е, на такви од 4,5, пуф, немам гајле. Ништо? Не. Значи ништо не се испаничивте? No way, онака No way, релакс no, no. бев, баш Relax. супер. Yeah, just like that. Just like that. Океј, кажете ми, дали знаете на еден наш познат инфлуенсер Марио Рангеловски, дали му ја видовте реакцијата? О, не. Ево ова. Чека. Ево. Ова не го видовте? What the hell? Кажете ми коментар за реакцијава. Не, Реално. funny, смешно. И само, тој се плаши. Тој, ау, у. Реално. Нели? 4,7, ја не го осеќам. Не, Ја вака да направам, има 4,7, е, гледаш. Баста. Гледаш дрва падна гранка, гледаш. Не, баш онака, не да не се осети, се осети, ама ја не реагирав, не знам, так. Да се врати војската назад. Обавезно, за дисциплина на духот, о, баш така, треба. Вакво нешто, а? За Нели, такво. чекај бе. Види ги овие, ова се алфа мажи. Овој не. Ајве, не, ајве, за такви мажи. Да Не, него за овие македонски, вака што се плашат мажи, мажиња. Зашто Мажиња, покажавте кај мене? мажиња. Нели? Чекај, чекај, зашто Треба. покажавте кај мене? Не, не, Па ти си не. таков. Не, Се шалам, па, се шалам. не, не, не. Да не се тепаме тука. Ќе ни тепат сега. Фала ви многу. Убав ден да имате. Фала ви. Кај да поздравиме да ти? Што На YouTube Поповиќ. Ја мој канал, ќе Па. сабскрајбнете, ќе се гледате. Го осети ти? Да. И како изреагира? Добар. Ево. Ево. Земјотрес. Е, го лајкна, браво. Лајк за Марија. Фала ти многу. Фала ти многу. Се гледаме, чао. Чао. Ау. Ау! Така бе, мајмуне, да нели научи како се реагира. Идеме тука. Дабл веза Дагестан, сите у чат. Абе, тоа е тоа. Да, братски. Значи, видовме луѓе што мислат, различни мислења добивме. Така? А, За да, нашата колешка Марио. А мислам Даниела подобро изреагира, Бибичка. А, Биба излезе како прав Машкоданец. Муж. Муж. Биба служела војска 5 години, бре. Па почнала да шминка. Шминка, да, да, да. Како го прошла тој период, па почнала да шминка. Биба била алфа мажјак, бе. А тоа е тоа, значи, треба да се врати војската. Дефинитивно. Значи, вие таму што гледате од државата да се врати војската и земјотресот Кој како го 4,5, да, доживеал. кој како го доживеал. Така да, ставете му субскрајб на мој дечко тука, мислам дека заслужува, барем два субскрајбери да добие од ова видео, ќе биде добро. Бре, од тебе и многу. Ај, чему хејт? Чему хејт? Ставете лајк прво, да, видео, да собере лајкови. Ако сакате со Марио колешката да снимаме видео, нека има барем 400 лајка. 500. 500 лајка, ајде нека има. Друго што сакам да кажам, да ставите субскрајб, многу битно. Ако сакате на 5000 вадам песна бе. Ако ставите субскрајб и 5000 стигнеме, ја на 1000, ја на 1000. Он на 1000 вади песна. Лајк, шер, субскрајб кај мене, кај него исто субскрајб. Сите ставете субскрајб, ајде да направиме една сцена више, досадно е. Така. Стварно, брат. Ау! Ау, ај, чао.